А дали користите такси? Да. Ретко. Ретко. Многу ретко. Многу ретко, многу ретко. Да, со автобус дур можам, проблем со очи. Многу ретко, автобуси повеќе, оти такви ми се потребите, пензионер, начин на живеење ми е тоа и така. А како сте задоволни од такси услугите? Па зависи, ако е некоја државна компанија или овие што се фирмите, супер се. Оние малце кои се на диво или приватно, може да насрадиш од нив. Па треба да бидат малце подостапни, ама тоа е тоа. Сметате дека се достапни такси услугите за сите? Финансиски? Па да. Да, зависи од гужва. Сега моментално е гужва у патишта. Сега дестинацијата, ако ти е како јас, Скопје, Шуто Оризари, има некои такси наплатуваат малце повеќе, некои помалце. Иначе во таквата ситуација добре. Не знам, искрено не сум се возел одамна такси, пеш си идам после излагање добро. Така да не знам. Што мислите за такси услугите? Дали се финансиски достапни за секого? Не ги користам и не би можел да судам во моментов. Имаше, нели, варијации во цените, за зависност од горивото и така натаму. Па искрено не знам ни колку е, пошто не се ни возам со такси. Не знам колку кошта. Секогаш сум со мое возило. Пола-пола. Сите не може да си приуштат. Сигурно, меѓутоа не се на ниво кој што треба, а според тоа што нудат и не би требало. Што треба се подобри. Скапи се. Значи, јас сум пензионер спрема нашите примања. Скапи се. Уф. Порано беа, во последно време не. Реално многу се скапи, така да најчесто пешачам или возам точак. Мислам дека тоа е најисплатливо и најеколошки, еколошко средство за движење низ градот.